Важно е на која страна бев во целата оваа работа. Важно е јас, ВМРО-ДПМНЕ, вие сите да бидеме на страната на народот, на страната на Македонија. Тоа е важно, браќа и сестри. Би сакал сега силно да кажам, ВМРО-ДПМНЕ е застаната цврсто на нозе. Чекори. Ќе се спротистави со сите демократски и правни средства на оваа капитулација која што денеска ни ја сервира. И сите обиди за деградирање на суверенитетот на нашата земја. И ќе повторам уште еднашка, ВМРО-ДПМНЕ нема да поддржи промена на устав, а со цел промена на уставно име. Јас, Христијан Мицкоски, од срце кажувам и со здрав разум зборувам, гледајќи во Македонците, во граѓаните на Република Македонија, достоинствено и исправено, никогаш, никогаш по ниту една цена, па макар таа коштала и живот, нема да го поддржам ова капитулантско дело на Зоран Заев. Македонија е името под кое се препознаваме и разликуваме од другите. И не заборавајте, тоа е нашиот код. Верувам во принципи и вредности. И јас не можам да бидам ништо поинаку од она што се моите принципи и вредности. А за сето ова, за сето ова што и го прават сега на Македонија, ќе дојде денот, ќе куцне часот кога ќе одговараат и пред законите, но и пред народот. Да запаметат. ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе продолжи да работи и чекори со народот во Македонија. Заедно ќе се спротиставиме на сите порази. Јас и раководството заедно со коалицијата ќе бидеме помеѓу луѓето во градовите, селата, маалата, улиците во текот на летото. Ова лето ќе го посветиме за лето за Македонија. Ова лето ќе биде лето за Македонија. Затоа што, браќа и сестри, тоа е нашиот долг кон нашата татковина. Тоа е она за кое што се бориме и ќе продолжиме да се бориме. Ќе биде посетен секој град од повеќе тимови на партијата. Ќе ги посетиме домовите на луѓето, ќе поразговараме со секој поединец. Ќе побараме мислење, што мислат, што е потребно да направиме. Ќе имаме граѓански собири на кои ќе кажуваме. На кои ќе ја кажуваме нашата вистина, нашите позиции и ставови. Заеднички ќе се спротиставиме на сето она што денес го мачи секој еден граѓанин. Народот мора да биде внимателен. Не смееме да паднеме на изрежирани провокации. Тука они ќе го бараат алибито за оваа капитулација што ја сервираа на татковината. Мора, браќа и сестри, да внимаваме и секој чекор да ни биде во насока на тоа како да си ја добијат заслужената казна овие предавници. Драги браќа и сестри, ВМРО-ДПМНЕ се реструктурира. ВМРО-ДПМНЕ ги отвара вратите за способните, младите, старите, работниците, селаните, талентираните, за секого, секој еден граѓанин во нашата земја. за оние кои сакаат да ни се придружат. Нека боите црвена, црна и жолта бидат знакот по кој ќе се препознаеме и ќе бидеме различни од овие другите. Ние сме Македонија. Ова е Македонија во која веруваме. Ова е Македонија на слободни луѓе, за која се вложуваме себе си. Сите ние од тимот кој одлучил дека беспоштедно ќе се бори за заедничка иднина. И секој еден кој сака да ја гледа државата како напредува, ќе биде дел од овој тим. Тимот кој ќе ја носи Македонија вистински во нови победи и подобар живот за сите. Бидејќи еден живот имаме, а животот нема реприза и тој и го должиме на Република Македонија. Народе македонски, време е да ја дигнеме Македонија на нозе. Време е да дојдат подобри времиња. Време е да му ставиме крај на ова зло што ни се случува. Време е Македонија да победи. За Македонија која ќе победи во економијата, во образованието, во здравството, во земјоделието. Македонија која ќе ги врати своите чеда назад онаму каде што им е местото. Каменот тежи само дома. Македонија со шанса за секого. Македонија горда. Ние сме тие кои што треба да ја направиме и имаме должност тоа да го направиме. Браќа и сестри, сосема на крај, сакам да се потсетиме на Крушевскиот манифест пред 115 години, што напишаа нашите современици. Македонија е заедничка наша мајка и викат за помош. Елате да скршиме синџирите, да се куртулиме од маки и страданија и да пресушиме реките од крвој и солзи. Елате при нас, браќа, да си слеиме душите и срцата и да се спасиме, та ние и нашата челад и пречелад да живеат мирно, да си работат спокојно и да напредует. Стани, Македонио, станете, Македонци, граѓани на оваа земја. Сега е времето кога се пишува историја. Стани, Македонио, со верба, чест и достоинство. Твоето име нека се слуша громогласно и силно. Сега секој еден од вас е потребен. Ова е часот, ова е тоа време, браќа и сестри. Стани, Македонија, во секој град, во секое село, во секоја улица, на секое мало. Стани со сета своја сила и убавина. Ние сме тука, овие синови и ќерки се тука за тебе. Македонија нема друг избор освен победа. Македонија била, е и ќе ја биде. Македонија ќе победи. Да ни е жива и здрава мајка мила Македонија. Да ни е жива и здрава ВМРО-ДПМНЕ. Да сте ми живи и здрави и вие. Да живее Македонија!